Традиционално Факултетот за образовни науки при Универзитет Гоце Делчев во Штип по повод Денот на учителот и по повод Неделата на детето организира трибина, чија што основна и традиционална цел е средби меѓу науката и практиката. Овој пат наслов на трибината е да се биде учител и денеска се надеваме дека ќе добиеме одговори врз основа на научни истражувања и врз основа на практични искуства за тоа што значи денес во 21. век да се биде учител. Учителот е професионалец кој што е одговорен за развојот на севкупното општество. Ако денеска многу зборуваме за иднината, треба да знаеме дека ние всушност денес ја живееме иднината што ја предвидел Адел Тофлер уште во 1970 година. Предвидел дека ќе живееме во време на масовна дезориентација како резултат на силниот, шокантниот, како што вели тој, научно-технички и технолошки развој. Денеска, преку социјалните мрежи, нашите деца и млади имаат милион или билион учители. Оттаму ги добиваат информациите. Но, повторно се поставува прашањето, кој ги следи, кој ги вреднува овие учители кои што се појавуваат на социјалните мрежи. Но не само што треба да си го поставуваме ова прашање, треба и себе си како учители да си поставиме прашања, дали ние сме подготвени, спремни и волни да ги подготвиме децата за иднината, но и да ги оспособиме да живеат во сегашноста. Во таа насока тоа е и улогата на учителскиот факултет. Ние сме пак тие кои што ги подготвуваме кадрите, развиваме љубов кон професијата учител. Петата научно-стручна трибина во организација на Факултетот за образовни науки под наслов да се биде учител, всушност ги собра на едно место размислувањата на воспитувачите во градинките, учителите во училиштата и наставниците на овој факултет и останатите наставнички факултети. Интересно е и тоа што трибината, како и секоја година, како по традиција ја организираме во два дела. Првиот дел ревијален, со цел да подсетиме зошто сме собрани денес. Всушност, оваа година во ревијалниот дел ќе учествуваат ученици од четири оделенија, од основното училиште Ванчо Прке, со балетска изведба, мојата учителка, под раководство на наставникот Васка Дербова. Потоа ќе имаме рецитал, мојата најдобра учителка подготвен од учениците од 7, 8 и 9 одделение од Обштинското основно училиште Гоце Делчев под менторство на наставниците Марија Ристова и Весна Јованова. И на крај ќе имаме уште една точка, студент од трета година на насоката одделенска настава Бојана Митева ќе се представи со поетско читање да се биде учител. Ова всушност ќе биде и краток вовет на темите кои што ќе бидат презентирани оваа година на трибината околу учителот. Што значи да се биде учител? Зошто предизвик? Која е причината? И што заклучуваме од тоа што се случува со учителската професија денес? А каде ја гледаме иднината на оваа професија и перспективата во развојот?